Тешка 2017 година за Вердарскиот плански регион. Вака ја оцени годината што изминува раководителот на Центарот за развој. Во изминатиот период сепак се реализираа проекти, поддржани од Бирото за регионален развој, Министерството за локална самоуправа, Програмата за развој на Обединетите нации. На денешната втора седница на Советот за развој на Вардарскиот плански регион се расправаше за работите предвидени за следната година. Се работи за инфраструктурно редување на индустријската зона Мамучево, работи кои се потребни во Каватраци во делот на реконструкција на Северен булевар, еден од позначителните проекти изработка на техничка документација за фекална и атмосферска канализација и со причитена станица во Горно и Доно Јабочиште, општина Чашка, и ред други проекти кои ги имаме во акционен план и планираме во наредната година да ги реализираме. Советот ја усвои одлуката за акционен план за спроведување на програмата за развој на Вардарскиот плански регион за 2018 година и предлог одлуката за финансирање на активностите на регионот. Акционот план содржи 15 проекти, од кои 5 се во фаза на имплементација, за 10 се испратени апликации за кои се очекуваат резултати. Според председателот на Советот Аце Коцевски, има заинтересирани инвеститори за отпочнување бизнеси во индустријската зона Мамутчево, па ќе се работи на неизиното уредување, но и на други значајни проекти. Водите кои доаѓаат во филтерната станица на јавното комунално предпријатие Дервен доаѓаат од браната на хидросистем Лисиче. Таму се влеваат меѓу другите и отпадните води од фекалиите од селата Горно и Долно Јаболчиште. Се договоривме да биде еден од нашите врвни приоритети да ја помогнеме на општина Чашка со човечки ресурси, што побрзо да изготвиме проект на задача и техничка документација и да обезбедиме финансиски средства за да се изградат колекторски системи, пречистителни станици и фекални канализациони мрежи за тие води непречистени да не се влеваат во реката и после тоа во браната, бидејќи сите граѓани на Велес пиеме вода од тој зафат. На денешната седница беше презентиран и реализираниот проект во ведување и спроведување на ЕУ Ледар пристап во Вардарскиот плански регион во рамки на проект на Европската унија за мали бизнеси, финансиран и поддржан од УСАИД и швајцарската влада.